Не постои никаков анекс на договорот со 12 точки, кој што ги спомнува бугарскиот вице-премиер Красимир Каракачанов, тврди за ТВ-21 министерот за надворешни работи Бујар Османи. Тој вели дека од официјална Софија очекуваат одговор за акцискиот план кој што е испратен во Бугарија уште во ноември минатата година, но друг документ не постои. Османи вели дека изјавата на Каракачанов ја гледа како предизборна реторика. Не постои таков документ, постојат бројни документи кои што се разменети во овие 4 месеци, кои што во јавноста сме ги ја информирале, а кои се однесуваат на прашањата за кои што двете држави имаат одредени загрижености и кои сме ги размениле со цел да најдеме решение. Јас во принцип немам намера да одговорам на сите ставови што бугарските политичари ќе ги кажат во овој период, затоа што и тие се во една предизборна атмосфера и не сакаме да бидеме дел од таа предизборна комуникација, туку ќе комуницираме официјално преку двете министерства. Во исто време, специјалниот представник Владо Бучковски е во посета на Бугарија во нов обид да се поместат од мртвата точка прашањата што ги спори официјална Софија. За сега се уште е нејасно докаде е спорот, кој Бугарија ги отвори за идентитетските прашања. Османи вели дека тоа ќе се разговара на ниво на министерства, а Бучковски деновиве преку разговори ќе се обиде да ја врати довербата преку унапредување на акцискиот план за исполнување на договорот со Бугарија. Инфраструктурните проекти мора да продолжат. Соработката во културата, во образованието и во другите сектори, и сите тие се содржани во еден акциски план, кој што господинот Бучковски треба да ги следи на дневна основа, дали министерствата комуницирале, ги размениле документите, дали е реализирано, и тоа ќе го направи преку многу чести посети во наредниот период, додека комуникацијата по однос на клучните прашања се разбира ќе биде помеѓу двете министерства, помеѓу двете влади, за кои што се надеваме дека брзо ќе има решение. Од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ обвинија дека владата води тајни преговори со Бугарија. Оттаму прашуваат до кога на некои тајни маси ќе се разговара за македонскиот идентитет и јазик.